како и сите живи суштества, и ѕвездите стареат и умираат, но ѕвездите во тешка категорија не бледнеат тивко. Наместо тоа, тие заминуваат со огромен тресок и блесок. Се што останува по брилијантното светлосно шоу на експлозија на супернова е жешка, блескава обивка од газ, што бега од местото на смртта на ѕвездата со голема брзина. Еден од најубавите примери на остаток од супернова е маглината превес. Тоа е слаб прстен од остатоци во соѕвездието Лебед. Сликите направени со Вселенскиот телескоп Хабл на НАСА ЕСА со извонредни детали покажуваат скршени остатоци од Джиновската ѕвезда. Таму остануваат само чадови и гасови. Сликите на Хабл прикажуваат испреплетени млазници на газ налик на јаже во три различни сегменти на маглината Вејл или превес. Шарените филаменти се резултат на огромната енергија што се ослободува кога брзо се движат остатоците од експлозијата Ора во околината. Ударните бранови, создадени од газ кој се движи со 600.000 км на час, го загреваат гасот до милиони степени. Две карактеристики се видливи на сликите на Хабл – остри, линеарни филаменти и широки облаци. Тоа е затоа што ги гледаме од различни агли. Филаментите кореспондираат со поглед на раб на тенок ударен фронт, додека облаците одговараат на поглед од лице в лице. Боите означуваат светлина што доаѓа од различни атоми возбудени од ударните бранови. Сината покажува кислород, зелената покажува сулфур, а црвената покажува водород. Експлозијата на супернова се случила пред 5000 до 10000 години, кога нашите предци би виделе ненадејно зголемување на сјајот на ѕвездата, додека не се совпадне со полумесечина.